Жителите на селото Бистрица се без вода со денови. Во одредени делови од селото се жалат дека не виделе вода од Свети Никола. Го топат снегот за да можат да ги задоволат потребите. Веќе од после новогодишните празници, значи останати сме без вода, никаква вода немаме ни за техничка употреба, па сепак водоводот наш не е за пиење, значи како исправен водовод за пиење, ама како за техничка вода ние го користевме. Сега се снаѓаме никако, кој има бунар си црпи од бунар, кој не. Без вода или некогаш нема дојдено 2-3 дена, обшто не иди, на полноќи во еден сат. Та значи ако е замрзната нема да функционира никако. Се не може таа да дојде во еден сат. Во еден иди, во два за ја нема. Цело време вода нема. Ако нема, ако се замрзнати цевките, ако е горе затната, бела, кај што земаме од бела вода, таму треба да биде таа затната и за ними. Тоа е цевката, јас немам друга цевка. Ова село од пред неколку години, кога беше самостојна општина, доби свој локален водовод, чија вода не служи за пиење, туку се користи само како техничка вода во домакинствата. Жителите велат дека има задолжен човек за одржување на водоводот, но сепак се залагаат тоа да го прави реномирана фирма, зашто веќе го информирале и Битолски водовод. Бистрица е едно од селото кој нема вода. Олевен исто така нема вода и другите села натаму немаат вода. Значи сепак тоа е значи од негрижа на водоводот, значи никој не бери никаква грижа. Затоа ние мислиме дека ако општината ни излези во сусред, значи да си влези како водовод некој од фирмите, фирма која има реноме, која знае да си ја води работата со води, со водоводи, да застани, да го способи овој водовод, па нака си наплаќа. Од јавното предпријатие Водовод велат дека се запознати со проблемите околу водоснабдувањето на жителите на овие села и секогаш кога била побарана нивна помош, тие им излегле во пресред. Ние во секој случај кога имаат проблеми, кога се обратиле до нас за помош, сме му излегвале во пресред со стручна помош, со дури некој пат сме дошли и на лице место сме поправале дефекти како имало. Меѓутоа за овој момент, што ми кажува дека немале вода, ние како водовод немаме информација. Никој од кај нив не се обратил за помош во смисла дека луѓе имаве некој проблем, елате да помогнете. Значи информацијата прв пат да слушаме од ваша страна. Инициатива постои да го преземе ние како комунално предпријатие да го одржуваме системот. Не постои техничка можност за приклучување на истиот водоводен систем, меѓутоа за одржување на истиот инициатива постои, таква работа е почната. На еден начин со проектот за и кредитот кој што го доби општината за средување на селските населби со во однос на водоснабдувањето, овој водовод е влезен во тој проект и се надеваме дека за брзо време, тоа брзо е сепак релативно, значи годинава или другата година, дека тоа ќе успееме да го реализираме. Со реализација на овој проект би се намалиле проблемите околу снабдувањето на жителите на селата Бистрица, Олевени и Барешани со техничка вода.